Владневни вести на Канал Плюс. Добар ден. Следуваат информации за најактуелните случувања во регионот и пошироко. Еве ги настаните на денот. Потпишан е договор за соработка со Европската банка на обнова и развој за изградба на експресниот пат Штип-Радовиш во должина од 39 км. Ќе се реконструираат и клучките кај Тричешми, Бучим и Дамја. Заврши археолошките истражувања на археолошкиот локалитет Спанчево-Кочанско. Откриен е материјал од 4000 години пред новата ера. Во антитерористичката операција што утринава ја започна француската полиција и војска во париското предградие Сен-Дени, убиени се тројца терористи. Министерството за транспорт и врски нуди бесплатни проекти за изградба на куќи, кои деновиве ќе може да се симнат од веб страницата на Министерството. Изработени се проекти за индивидуални стамбени објекти од 60 до 180 метри квадратни, што значи заштеда на инвеститорите до 2000 евра. Тие речи си ги завршија 6 типски проекти за куќи од 60 квадрати, од 80 квадрати, од 100 квадрати, од 120 квадрати, од 150 и од 180. Тоа се значи готови, завршени проекти за градба на куќа. Ќе им заштедиме на секој граѓанин кој што не сака да плаќа проект за градба на куќа, а сака да земе таков проект кој што е типски направен, ќе им заштедиме помеѓу 1000 и 2000 евра. Министер за финансии Зоран Ставрески и директорот на јавното предпријатие за државни патишта Александар Стоенов денес подпиша договор со Европската банка за обнова и развој за финансирање на изградба на експресниот пат Штип-Радовиш во должина од 39 километри. Вредноста на проектот изнесува 64 милиони евра. Ке се реконструираат и прошират патиштата кај клучката Три Чешми, поделницата од Штип до село Софилари и клучката од Бучим Дамјан до клучката Радовиш, додека од село Софилари до клучката Бучим Дамјан ќе се изгради целосно нова траса во должина од 21 километар. Во село Спанчево-Кочанско заврши археолошките истражувања кои траја еден месец, а на површина од 10 метри квадратни. Се работи за археолошки локалитет од 4000 години пред новата ера, а откриениот материјал е редок примерок од овој период. Во време трајање од еден месец на археолошкиот локалитет Свети Атанасий кај селото Спанчево-Кочанско завршија годинешните истражувања кои имаа за цел потврдување на веќе откриените артефакти за постоењето на овој локалитет од времето на енеолитот. Археолошките истражувања годинава беа насочени кон откривање на делот од источната страна на локалитетот. На површина од 10 метри квадратни, археолозите открија нови артефакти кои се однесуваат на животот во овој дел од Кочанската котлина, како и бројни предмети од керамика, фигуринки од женски тела и делови од садови кои најверојатно биле приложувани како жртвеници во делот на погребувањето на покојните во овој археолошки локалитет. Археологот Ирена Колиштрковска Настева, која ги раководеше истражувањата, посочува дека тие се задоволни од откриениот материјал кој во текот на наредните месеци ќе биде предмет на систематско испитување и конзервирање во депото на археолошкиот музеј на Македонија. Имаме еден континуитет на истражувањата, една мрежа направена за истражување на поставување на сондите, за да може да го фатиме по широкиот простор на овој археолошки локалитет, кој е всушност наоѓалиште, светилиште од периодот на преисторијата, поточно, од периодот на енеолитот, или пак уште поточно, 4000 години пред нашата ера. Движниот материјал што го откриваме, тоа се садови, фигуринки, зооморфни, антропоморфни, се повторуваат секако, меѓутоа секоја за себе е уникатна. Таа е изработена од еден автор, од еден уметник и таа секогаш треба да биде ремек дело на својот израз на своето време, бидејќи тие не се работени садови на колце, се уште колцето не е откриено, така да и покрај тоа што се реплицираат, тие сами за себе се уникатни. Во витрините на археолошкиот музеј на Македонија поставени се веќе три исполнети витрини од ова наоѓалиште.
кое со сигурност тврдиме дека е преисториско наоѓалиште, односно дека е светилиште, од причини што не наоѓаме зидови, односно не наоѓаме куки, туку биле тоа лесни конструкции на кои што се носело како верување во некое нивно интерно верување во, како велиме ние, во повеќе боштва, може би. Значи, тие верувале во здрав пород за своето невеста или за својата мајка или за што и да е во куќата или пак земљиштето да роди, здравата почва да роди оваа година. И тие ставаат жртвеничиња, односно тоа се глинени посуди во кои што се ставали течност, ритуали, солибација во нивното верување. Затоа и ги наоѓаме толку често и низ целиот овој источен, да кажеме, дел на ова локалитетче. И велиме дека е навистина благодарно, затоа што успеавме да го фатиме и ритамот како тие биле поставувани. Годинешната кампања на археолошките истражувања беше финансирана од страна на Министерството за култура на Република Македонија во рамките на годишната програма за финансирање проекти од археологијата. Општина Делчево го објави конкурсот за доделување на 12 стипендии на одлични ученици во Средното училиште Методија Митевски Брицо и 12 стипендии за студентите од Делчево. Рокот на пријавувањето е до крајот на ноември. Општината Делчево го распиша конкурсот за доделување на 12 стипендии на одлични ученици од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево од 2-та, 3-та и 4-та година, како и конкурсот за доделување на 12 стипендии на студенти од студиската 2-та, 3-та, 4-та, 5-та и 6-та година кои студираа на еден од државните универзитети во Република Македонија. Стипендиите за одлични ученици од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево ќе бидат доделени според однапред утврдени критериуми и тоа: успехот на ученикот, учество на државни надпревари, организирани од Бирото за развој на образованието и поведението кај ученикот. За првите 6 стипендии ќе биде земена во предвид и семејно-материјалната состојба на ученикот. Учениците треба да се жители на општина Делчево. Висината на стипендијата за учениците од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо ќе изнесува 1000 денари месечно во траење од 9 месеци во текот на учебната 2015-2016 година. Што се однесува до студентите од државните универзитети во Македонија од сите студиски години освен прва година, тие ќе можат да конкурираат за 6 стипендии за континуиран успех над 8, чии што родители се невработени со ниски месечни примања или пак приматели на социјална помош. Висината на стипендиите ќе изнесува 2000 денари месечно, а ќе се доделува 9 месеци во текот на студиската година. Исто така ќе бидат доделени и 6 стипендии за континуиран успех на студентите од најмалку 9 просек, чија висина ќе изнесува 3500 денари месечно, 9 месеци во текот на студиската година. Студентите за овие стипендии можат да конкурираат под неколку услови и тоа: да се жители на општина Делчево, да се редовни студенти на еден од државните високообразовни установи во Република Македонија, да не повторувале во текот на студирањето и да не се корисници на стипендии од други установи, институции или компании. А критериуми според кои ќе бидат доделени стипендиите се остварениот успех во текот на студирањето и за првите 6 стипендии ќе биде земена во предвид и семејно-материјалната положба на студентот. Сите потребни документи се поднесуваат до архивата на Општина Делчево секој работен ден од 8 до 16 часот или по пошта на адреса Општина Делчево, улица Светозар Марковиќ, број 1, со назнака за средношколски стипендии или за стипендии на студенти кои студираат на државните универзитети во Република Македонија. Овие стипендии се неповратни, а мерката е дел од програмата на градоначалникот на Општина Делчево Дарко Шехтански, која во континуитет се спроведува неколку години наназад. Рокот на пријавување на студентите и средношколците е до 30 ноември оваа година. Со паролата «Вози како секое дете на улицата да е твое дете», учениците од основното училиште Дедо Илјо Малешевски од Берово парадираа низ улиците во Берово и делеа флаери на минувачите за почитување на сообраќајните правила. Парадата е дел од кампањата на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот со мото «Да ги заштитиме децата во сообраќајот», а целта е да се подигне сообраќајната култура на сите учесници. Ваква парада денес има и во Пробиштип.
Бомбаш самоубиец активирал експлозив во една железничка станица во Нигерија, при што загинале над 30 луѓе, додека 80 други биле ранети. За овој напад властите ги обвинуваат екстремистите на Боко Харам. Пред три недели во бомбашки напади во Нигерија беа убиени 40 луѓе. До сегашниот напад дојде само неколку дена откако председателот Мухамаду Бухари сообщи дека Боко Харам наскоро ќе биде поразен. Околу 20.000 загинаа во 6-годишната борба со исламистите во таа земја. 4 луѓе загинаа во пожарите во југозападна Австралија, сообщија локалните власти. Труповите на четворицата биле откриени во район крај градот Есперанс, каде се активни неколку пожари, предизвикани од громови во неделата. Жителите на градчето Солман Гамс се евакуирани, а училиштата затворени. Пожарот во тој регион опустошил околу 3000 квадратни километри. Руската телевизија РТ објави видео на кој се слушаат експлозии и престрелки за време на полициската акција во северниот дел на Париз. Според последните информации, во текот на рацијата биле убиени тројца терористи, а наводно една жена извршила самоубиство со активирањето на експлозивниот елек. Повредени се неколку полицајци, а три лица се приведени. Граѓаните во тој дел на градот се загрижени поради детонациите и престрелките. Предпоставките се полицијата го гони Абделхамид Абаут, кој е главен осомничен за терористичкиот напад во главниот град на Франција. Комисијата за спорт во Штип денес ќе ја одржи 18-тата седница. На дневен ред се точките за програмата за работа на фудбалскиот клуб Брегалница за 2016 година и барање од боречкиот клуб Балканец. Фудбалскиот клуб Брегалница достави барање за прифаќање на финансиска програма за 2016 година и доделување на средствата за спортски активности на клубот. Според планот и програмата на фудбалскиот клуб за наредната година и се потребни средства од Советот на Обштината во износ од 18 милиони и 600 илјади денари. Финансискиот план е направен според финансиската програма за работа на клубот за 2016 година. Барањето на боречкиот клуб Балканец се однесува на првиот меѓународен турнир, наречен Прв трофеј, посветен на сите боречки асови, кој ќе се одржи на 21 ноември, каде што се бараат дополнителни финансиски средства предвидени за турнирот. Седницата е закажана за денес во 12 часот. Кошаркарската екипа на Баскеткам од Македонска Каменица, која се надпреварува во неколку младински категории во машка и женска конкуренција, овој викенд ја очекуваат нови предизвици. Во М14 лигата во машка конкуренција, Каменичани во сабота му гостуваат на вториот тим на Вардар, екипа која што ја совладаа во првиот надпревар во Македонска Каменица со резултат 73-54. Во оваа конкуренција, оваа екипа досега од 4 одиграни надпревари има забележано 3 победи и 1 пораз. Во лигата пак за повозрастни кошарка М16 лигата, тимот од Македонска Каменица во 5 одиграни кола досега забележа 3 победи и 2 порази. Поразите се од најквалитетните тимови во Македонија, екипите на Работнички и МЗТ Скопје, додека останатите екипи во лигата според резултатите кои фигурираат на официјалната веб страна на Македонската кошаркарска федерација, Каменичани ги добиле со леснотија. Девојчињата кои се надпреваруваат во М16 лигата по првите три кола имаат скоро од една победа и два порази. Победата ја постигнаа над екипата на Лирија, додека порази доживеа од екипите на Пелистер и Струга. Надпреварите во М16 лигата во машка конкуренција, Баскеткам ги продолжува овој викенд на гости. Силите ќе ги одмерат со екипата на Феникс. Во женска конкуренција пак надпреварите продолжуваат на 28 ноември, при што екипата од Македонска Каменица му гостува на тимот на Шкупи. Ова е се во пладневното информативно издание. Повеќе за настаните на денот гледайте во дневникот во 16:30. Пријатен ден!